Во пресрет на најавеното лансирање на својот втор електричен модел Пролет во Волво објави дека фабриката во шведското место Шевде на северот од Гетеборг ќе ја оспособи за производство на електромотори. Тоа е дел од заложбите на компанијата да стане премиум марка за електричните автомобили, заради што ќе и се инвестира доста во сопствен развој и производство на компонентите. Како крајна цел е поставено до 2025 година половина од глобалната продажба на марката да бидат целосно електрични возила, а остатокот хибриди. Планот за трансформирање на оваа фабрика, која постои скоро цел век, предвидува на почетокот електромоторите таму да се склопуваат од компоненти од добавувачите, а во подоцнежната фаза и целосно да се произведуваат. Заради тоа и сегашната инвестиција ќе биде скромна, само 70 милиони евра. Производството и на електричните возила на шведско тло засега не се споменува.